Никогаш. Никогаш, само за свое нешто, не дај Боже. Не дај Боже, од свој. Да имам потреба. А, не ги давам. Не ги давам. Никогаш. Не, не, не. Што сам ме виделе? Не, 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 да ми ги дадат моите, на кого ќе ги дадат, ја кога ќе не гледам. Нема. Не давам ништо. Како што сум, така ќе си одам. Колку штипјани се подготвени да даруваат органи по повод Светскиот ден на органодарителството? На терен граѓаните со поделени мислења, едни велат дека би дарувале, други дека не дај Боже би се одлучиле на таков чекор, само доколку орган затреба за нивен најблизок, а трети воопшто не би дарувале, бидејќи немаат доверба во системот. Зашо да не? Би сум дарувала. Па добро е, на пример, на друг човек да му спасиш животот. Е, многу добро. Не. А, не ги давам. Не ги давам. И сега, во време ќе ги дадат. Не дај Боже само. Тоа па да речеме. Оно ми ги земаа на синот мој, најмалото му ги земаа органите. Кад го донесоа, сето беше расцепено. Кад го донесоа. Прво, ја нема да давам, знаеш зашо? Оти ние сиромасите, ако се разболеме, прво нема на нас да дадат, прво богатите ќе ги видат. А ние сиромасите пак ќе се умреме, така е. Но од друга страна, незаинтересираноста за донирање органи граѓаните додаваат дека произлегува од недовербата во здравството. Ојде е жчка да снимам, она вика: „Немаш ја жчката.“ А ја имам жчката, мајче. И кој да верува, злато? Дефинитивно не е у ред здравството. Кој како сака, нека рече. Катастрофа. Катастрофа, брат. Што да ти кажеш? Да, не дај Боже да се разболиш, ништо, нема ништо. Инаку, Светскиот ден на органодарителството се одбележува секоја година на 13 август. Овој ден има за цел да ја подигне глобалната свест за важноста од дарување органи и да им оддаде признание на донорите кои спасуваат човечки животи. Во Македонија, во пресрет на овој ден, Министерството за здравство традиционално ја споделува пораката за хуманоста на овој чин.